Добра ви вечер и добро ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва, драги мои, имате нова шанса да станете добитник на нашата седумка, која што изнесува над 21 милион 600 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 350 илјади евра. Се разбира, тука ни е Џокер премијата, која се зголемува од коло во коло, над 1 милион 300 илјади денари изнесува за оваа вечер. Па доколку сте се вклучиле во овие две игри, бидете внимателни, останете со нас до самиот крај. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување, а ние можеме да започнеме, односно најпрво да ги поздравиме членовите на комисијата кои што се тука да се погрижат за регуларноста на двете вечерашни игри. Добро вечер за вас. Како што можете да видите, госпоѓа Катерина Арсовска е вечерва во улога на претседател. Кате, дали имаме зелено светло и дали е сѐ во најдобар ред? Еве, повели, обрати се до сите оние кои што не следат. Добро вечер, Маријана. Како и секогаш, така и вечерва, комисијата во полн состав, направени се потребните проверки, сѐ е во ред, излекувањето може да започне, посакуваме среќа на сите лото и џокер играчи. Така, им посакуваме среќа, се разбира, на сите оние кои што си ја предизвикале среќата, односно се вклучиле во овие две игри. Одиме со краток џингл, како и секогаш, на самиот старт и потоа можеме да започнеме со извлекувањето. Како играла Македонија, дознаваме токму сега. Да го погледнеме извештајот со уплатата и фондот на добивки. Уплатата за вечерашното 43-то коло е 3 милиони 99 илјади 720 денари. Има одиграно 103 324 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 549 илјади 860 денари, а фондот за седумка е над 21 милион 700 илјади денари. Излекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме како ќе го започнеме ова вечерашно лото издание, односно кој ќе биде првиот извлечен лото број. За почеток, запишете го бројот 12. Првиот вечерашен лото број е бројот 12. На ред е вториот број. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка за вечерва изнесува над 350 илјади евра. Во меѓувреме го извлековме вториот број, тоа е бројот 10. Запишете го бројот 10. 12 па 10. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број, драги мои лото пријатели, е бројот 28. Го извлековме бројот 28. 12, 10, 28. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е четвртиот број. Запишете го бројот 5. Четвртиот лото број е бројот 5. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 84-ки. 300 денари изнесува оваа добивка, но доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале удвојување на оваа сума и од 300 денари нашата четворка би изнесувала 600 денари. Следниот извлечен број е бројот 24. Заокружете го бројот 24, овој број ни донесе сега, за сега, 15 петки и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. Следниот извлечен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Се зголемија добивките со пет погодоци, со четири, моментално една шестка. Една шестка, на едно место се чека само еден број за седумка. Ова е последниот број. Последниот број за ова вечерашно коло е бројот 34. Седмиот извлечен број е бројот 34 и овој број ни донесе уште две шестки, што значи имаме три шестки вкупно и многу добивки со пет и со четири погодоци, седумка нема вечерва, за жал. Но ова се среќните броеви. 12, 10, 28, 5, 24, 18 и бројот 34. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 5, 10, 12, 18, 24, 28 и бројот 34. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, драги мои, три шески со вредност од 111 156 денари. Со пет погодоци имаме 123 добивки со вредност од 1807 денари и со четири погодоци имаме 1461 добивка со вредност од 300 денари. Во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 22 100 000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Сакам само да напоменам дека во текот на вчерашниот ден нашите простори ги посети добитникот на шестка од 42-то коло. Драгољуб Апостоловски од Скопје си освои добивка вредна над 61 300 денари. Среќното лото ливче било уплатено во Денеса Тобако, инаку Драгољуб е редовен играч на Лото 7, па еве ќе ја искористам приликата да му честитам за оваа освоена добивка. Инаку, добивката е потврдена и исплатена од наша страна, со оглед на тоа што вчера веќе дојде среќниот добитник во просториите на Државна лотарија. Ете, уште еднаш упатуваме поздрав до него и честитки уште еднаш за оваа освоена добивка. Вие верувајте во среќата, затоа што само на таков начин, доколку верувате, нели, имате голема силна верба и бидете во игра постојано, можете да станете добитник на некоја наша добивка, како од играта Лото 7, така и од Инстант лотаријата. Е, сега, сакам да ви најавам нешто ново. Ова ќе биде само еден така краток тизер. Ново изненадување од Државна лотарија. Можеме да погледнеме. Нешто ново ви подготвува Државна лотарија, а јас знам дека ќе ви се допадне, затоа, ете, следете ја нашата Инстаграм страна, лото.мк, и бидете во тек со сите новости кои што ги подготвува Државна лотарија. Седум по седум, нешто ново, нешто возбудливо, нешто навистина атрактивно од Државна лотарија. Следете нашата страна, лото.мк. А сега во продолжение, пред да се фокусираме на нашата втора игра Џокер, ќе се потсетиме на најбогатиот инстант лоз на Државна лотарија. Станува збор за лозот Мега Милионер, лоз кој што ви нуди шанса да станете добитник на 10 милиони денари. Ајде да го погледнеме прилогот. Новиот најбогат досега инстант лоз на Државна лотарија, Мега Милионер, веќе можете да го пронајдете на сите продажни места на Државна лотарија. Мега Милионер носи нова возбуда во потрагата по паричните добивки, а воедно и најбогатиот инстант лоз, кој крие вкупно 323 755 добивки во вредност од 150 до 10 милиони денари. Со најголема добивка досега во Македонија што се однесува на инстант грепки, ќе има две добивки по 10 милиони денари и осум добивки по милион денари. Значи, досега е, мислам, најголемата, не постои друга. Најголемата добивка, вредна 10 милиони денари, ќе направи двајца играчи вистински мега милионери, со најголемата премија досега на еден лоз. 12 полиња има на грепката, треба три исти износи да биде добитна грепката. Начинот е исти како и другите слично грепки, се греби и чим има три исти, веднаш се исплаќа. Не пропуштајте ја шансата за само 150 денари до добивка од 10 милиони денари и други вредни парични добивки со инстант лозот Мега Милионер во сите продажни места на Државна лотарија. Поготово сега, во петокот, саботата, обично свадбите кои ќе се им стават од ова. Е, се поголема добивка, место цвеќина што носеа порано, бомбониери, стават грепки. Е, се ова грепка е највредна некого да му однесите. Најголемиот поклон на свадбата, поголем не верувам некој да му даде. Не постои грепка која не сум ја купила и секоја недела играм лото. Редовен играч сум. Само да ве потсетам дека имаме еден добитник на главната премија од Мега Милионер, вредна 10 милиони денари, среќата замина во Битола, но сепак, ете, останува можност за освојување на втората ваква голема премија, вредна 10 милиони денари, затоа побарајте ја својата среќна инстант грепка во најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија. Драги мои, ние пополека стигнавме до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни, одиме со џингл. И можеме да се информираме за уплатата и фондот на добивки кога е во прашање играта Џокер. За вечерашното 43-то коло, вкупната уплата е 440.970 денари. Фондот на добивки е 220.485 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.380.000 денари. Излекувањето може да започне. Сѐ е подготвено, топчињата нека паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето заврши, ова се среќните Џокер броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 5. Вториот број на Џокерот е бројот 6. Третиот број е бројот 7. Четвртиот број е бројот 2. Претпоследниот број е бројот 5. И последниот број на Џокерот е бројот 6. 567256. 567256. Вака гласи вечерашната Џокер комбинација. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај од ова наше второ извлекување и пополека ќе привршуваме. А овие броеви кои што ги извлековме пред малку, погледнете, ни донесоа една петка вредна 83.430 денари. Честитки до среќниот добитник. Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 9855 денари. Со три погодоци имаме 26 добивки со вредност од 1137 денари. Со два погодока имаме 266 добивки со вредност од 111 денари и со еден погодок имаме 2422 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува 1.420.000 денари. Честитам на сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Не заборавајте да верувате во среќата и да бидете постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Довидување.